Срамно и недолично е Оливер Спасовски, наместо да работи работата за која што е платен со пари од граѓаните, да се фокусира на лиферување на невистините информации преку порталите кои шират нарачки, кои шират лаги по нарачка на СДС. Скандалозно и поценувачки кон граѓаните да се помисли дека случајот со сквернавењето на православните гробишта ќе се заташка со нарачување на лажни вести преку порталите на СДС. Не, господине Спасовски, никој од ВМРО ДПМН нити го нарачал, нити учествувал во сквернавењето на гробиштата. Пренесете им го тоа на вашите блиски портали. Самата помисла на вакво нешто покажува колку монструозно и извитоперено размислувате вие и сетовите под ваша контрола. ВМРО ДПМН бара Оливер Спасовски наместо со срамен политички пиар да се запати со вистинската работа и да ги открие сторителите на подмолниот вандалски чин во кој што беа сквернавени 30 на православни гробови во Љубот. Граѓаните се повеќе се вознемирени и очекуваат одговор на прашањето. Кому му пречат православните гробишта во селото? Со секој изминат ден се зголемува сомнешот дека сторителот на тој грозоморен чин е заштитен од некого. Доколку полицијата предведена од Оливер Спасовски нема капацитет да ги открие сторителите на едно вакво дело и доколку полицијата не може да го гарантира мирот и безбедноста на жителите на Љуботен, тогаш прашање е зашто е способно.